За денеска се најавуваше продолжување на преговорите помеѓу работните групи од ВМРО ДПМН и од вреди за идната влада. Председиштето на ВМРО ДПМН е Андријана Лазова, ја вклучуваме во живо вестите. Андријана, имаш ли некоја официјална потврда дека денеска и официјално ќе има состанок меѓу представниците од двете партии и докаде се преговорите? Борче, иако се најавуваше дека денеска ќе се одржи практично првиот состанок помеѓу работните групи на ВМРО-ДПМН и коалицијата од албанската коалиција Вреди, сепак досегашните информации се дека таква средба не се одржала и дека во текот на денов не се очекува да се одржи. Единствени информации кои што ги добиваме се во форма на брифинзи генерално од албанските партии кои што велат дека сега се уште не се започне и преговорите кои што практично беа означени, беа почнати всушност во саботата од лидерите на сите политички партии во штабот на Вреди. Тие од албанските партии вела дека за сега целата комуникација е практично во еден вид на координација на техничко ниво и најверојатно телефонски се уште комуницираат за да ги постават практично темелите на нивната понатамошна соработка за формирање на влада и на коалиција. Она што досега е потврдено практично доаѓа од саботата на првичниот состанок на лидерите на состанокот на Мицкоски, ка сами Гаш и Таравари и Меджитина, кој што беше соопштено после овој двочасовен состанок, дека тие се договориле на почеток да функционираат, да ги постават темелите, односно заеднички да се залагаат за неколку точки, за неколку начела, тоа се евроинтеграциите, владењето на правото, борбата со криминалот и корупцијата, евроинтеграциите, но тоа се засега сите детали кои што ги споделуваат од двете страни. Тогаш во саботата беше соопштено дека оваа комуникација ќе продолжи на ниво на работни групи составени од подпредседателите, замениците и партиските секретари, но како што кажав и на самиот почеток се уште нема никаква потврда дали таков состанок досега се има одржано после оваа првична средба помеѓу лидерите или пак тоа ќе се случи во наредниот период. За сега и официјално би рекла од коалицијата Вреди вела дека секој постигнат договор кој што ќе го имаат помеѓу двете страни ќе биде соопштено преку веројатно заедничко соопштение во наредните денови и ја оправдуваат овој молк, ова несоопштување на детали со оглед на тоа што велат за сега се работи само за техникалија, а не за некој посуштински напредок во преговорите за формирање на владина коалиција и тогаш кога ќе имало нешто што да се каже, тогаш ќе соопштеле на јавноста. Единствено, вчера се огласи лидерот на ВМРО-ДПМН Мицкоски преку социјалните мрежи од планината Огражден, каде што напиша дека се подготвува за следните чекори за градењето на владината стратегија, а веројатно повеќе информации од него ќе добиеме во текот на утрешниот ден доколку даде изјава за медиумите со оглед на тоа што е најавен како учесник на затворањето на самитот Македонија 2025, така што од него ќе побараме некакви информации. Очекувањата за сега, барем од албанската опозиција, е дека некаде до 5 јуни би се комплетирала, би се завршиле преговорите, би се составила владата и секако крајниот рок знаеме за конститутивната седница на собранието е 28 мај, па веројатно во наредниот период ќе биде малку појасно во однос на преговорите. Она што досега го негираат од политичките партии, од ВМРО-ДПМН и сите од албански партии е дека до овој момент немаат разговарано за кадри за поделба на ресори, иако изминатиот период откако завршија изборите, веќе точно една недела се шпекулира дека има распределба на ресори, но како што кажав и од двете страни ги демантираат ваквите информации. Тоа се сите детали кои што јас можам за сега да ги соопштам, секако доколку има некаква нова информација во вестите во 18. Така, Андријана Лазова, околу преговорите за формирањето на владината коалиција, ти благодарам.